Благодарам, а инаку овие скечеви се дело на нашиот познат сатиричар Миле Ѓорѓиовски. Експерименталното театарче годинава одбележува 35 години постоење и сето тоа што во минатото се случувало, ќе повторам, се случува благодарение на нашиот најпознат афористичар Миле Ѓорѓиовски. Ајде, Миле, повели на сцената да те види салата. Не салата, луѓето. Да ви ги претставам членовите на Експерименталното театарче. Љупчо е веќе 35 години во театарчето. Љупчо Ватковски, Тарата, инаку наречен Рамзес Трети. Тутурутка. Валери е нов со нас. Валери е, денеска му е крштевање во театарчето и беше толку добар што мене ми е криво кај бил овие 35 години да биде со нас. Благодарам, сепак случајно сум овде, но еве ќе се потрудиме и следниот скеч да го доловиме, вака да ја оваа свечена атмосфера да збогатиме. Добро, сега следниот скеч ќе е по претставувањето на авторите роднокарни од Македонска каменица. Со една ваша сограѓанка, со една ученичка, моментно во девето одделение во Македонска каменица, Софија Ситновска, ги направивме првите сликовници со детски афоризми, не само во Македонија, туку и во светот. Значи, сликовници имало, но немало сликовници со детски афоризми. Исто така со Софија направивме и го направивме и светот на палавите афоризамчиња, Бојанка. И со Софија работевме за Венчини, Мак Прогрес, неколку работевме сликовници. Е, сега, кои од децата сакаат да земат од овие сликовници? Ајде, дојдете тука. Дојдете тука кај мене да ви дадеме по некоја сликовница. Белки ќе имат за сите, ако не, па ќе кинеме лист по лист и ќе ви дадам. Ајде сега, еве, на првото дете. Ајде да ми се претставиш. Ајде, претстави се. Јас се викам Карина. Можеш ли да читаш? Знаеш ли да читаш? Да. Ајде, прочитај едно афоризамче од таму да видиме. Кој сакаш? Кој сакаш, не е проблем. Ние сме. Ние сме. Ние сме сложно. Сложно. Се. Семејство. Така. Тато чита лектири. Тато чита лектири, мама пишува. Пишува. Домашни. Домашни, а јас грицкам. Грицкам. Соленки. Соленки. Е, браво. Е, браво, браво. Значи, ние сме сложно семејство. Тато ги чита лектирите, мама ми пишува домашна, а јас си грицкам роки. Ајде сега ти да ми се претставиш. Јас сум Ана Марија Стојменова. Колку години имаш ти, Ана? 9. Знаеш да читаш? Ајде сега. Кое одделение си, пето или четврто? Трето, браво. Еве една сликовничка и за тебе. Сакаш да прочиташ или? Ајде. Ајде да ја слушнеме. Ние сме сложно семејство. Тоа го читав, не оди малку понатаму, наредните. Најдобро ќе биде мама да ми роди сестричка. Не ќе морам со неа братски да ги делам кесичките руски. Браво, браво, одлично.